Македонското Ел Класико оваа недела беше обележано со инцидент во кој градоначалникот на Дебарца, незадоволен од судењето на натпреварот во село Волино помеѓу клубовите Сатеска и Лихнидос Охрид, ја земал правдата во свои раце, фаќајќи го главниот судија за врат. Да видиме што се случило таму. Слушнав пцовки, навреди и наеднаш ме нападна господинот Зоран Ногачевски, ме фати за врат и во тој моментот реагира полицијата, го тргнаа него и тој продолжи со навредите, со пцовките, дека нема да излеземе од тука, дека нема да напуштиме теренот. Овој инцидент е пријавен во полицискиот билтен, иако градоначалникот демантира дека такво нешто се случило, притоа изјавувајќи дека натпреварот поминал во ферплеј атмосфера. Дека немало никаков физички напад, немало никакво претепување и што ти ја знам. За да го докаже ова, градоначалникот се повика и на преглед на снимките од ВАР технологијата, која за жал во овој ранг на натпреварување е всушност ВАР-та со која се бојат линиите на теренот.